Господине Џафери, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност. Ќе ве замолам за малку поголема сериозност, затоа што сведоци сме дека не можете да соберете кворум, а имате закажано две седници денешниов ден. Толку битни точки за расправање, ние чекаме како опозиција да власта комотно дојде на седницата. Еве, и сведоци сме дека и првиве три гласања на денешнава седница, 66-та, која што е продолжение, не ја изгласувате со 61 глас потребен од присутните пратеници. Ова се провлекува веќе подолг временски период и од таа причина би замолил да вие како претседател преземете поголема одговорност, да барем бидете присутни и продолжите со седниците да ги водиме како што треба. Ова веќе не е сериозно кое што го правиме. Ви благодарам. Благодарам.